Светочно издание на регионалните вести. Големите разлики меѓу утринската и дневната температура на воздухот периодов се причина за пат на имунитетот и лесно ширење на настинките и грипот. Од управата за хидрометеоролошки работи најавуваат значително паѓање на температурите од понеделник. Првите два случаи на заболени од грип во оваа сезона се регистрирани во Центарот за јавно здравје Тетово. Ординациите на матичните лекари периодот бележат поголем број на вирози, особено кај детската популација. Не е вообичаено високите дневни температури на воздухот за овој период од годината, пропратени со многу пониски утрински, му предизвикуваат шок на организмот, што резултира со пат на имунитетот. Поради ова лекарите советуваат покрај здравата исхрана и течности, многу да се внимава на облекувањето, односно тоа да биде слоевито, повеќе облека за раните утрински и доцните вечерни часови, а помалку облека за преку ден. Значи преку ден потопло, наутро и на вечер заладува времето, нормално и не знаеме како да се однесуваме, значи ќе се облечеме со по таква облека која ни треба за сабајле, после преку ден треба да ја баѓаме, така да тоа треба да се прилагоди облеката. Се шират нормално вирозите, знаеме тие над многу брзо да се шират, затоа да се препазиме таму кај што има таков пациент или такво лице кое е болно, да не седиме кај него или самиот тој да се малку изолира. Тоа знаеме дека за 2-3 дена тоа поминува. Со температура е, со кивање, со тече на носот, со солзење на очите. Значи, земат пациентите, треба да земат антиперетици, да консумират што повеќе течности, да консумират витамин С кој го има во овошето и зеленчуците, и нормално да внимават на нивната облека која треба да ја носат соодветно да им биде. Сувото, топло и стабилно време со надпросечни дневни температури ќе се задржи до недела, информира од Управата за хидрометеоролошки работи. Под влијание на влажен и студен воздушен бран, од понеделник ќе преовладува облачно време со врнежи од дожд, повремено пообилни. Од ноќта кон вторник ќе почне да дува и повремено засилен северен ветер. Дневната температура значително ќе се намали, особено во вторник, кога на повисоките места во северниот дел од Македонија врнежите од дожд ќе преминат во снег. Во деновите од викендот ќе се задржи стабилно и топло време со надпросечни дневни температури. Утре и сутрин утринската температура во Тетово ќе се спушти до 5, а дневната ќе достигне до 25 степени. Слично време ќе имаме и во недела, додека во понеделник ќе преовладува облачно време со врнежи од дожд, кои повремено ќе бидат и пообилни. Кон крајот на денот ќе започне да дува и засилен ветер од северен правец, кој во наредните денови ќе предизвика опаѓање на дневните температури за повеќе од 10 степени, така што на планините ќе имаме врнежи од дожд, постепено ќе преминуваат во снег. Дневните температури, значи, во деновите вторник и среда ќе достигнат до 14 степени, а ќе продолжи да дува засилен северен ветер. Стабилизирање на времето се очекува од четврток, кога има постепено покачување на дневната температура, меѓутоа утринските температури ќе бидат ниски. Како што информираат од Управата за хидрометеоролошки работи, вкупните врнежи од овој влажен и студен воздушен бран на места ќе надминуваат 40 литри на метар квадратен, а брзината на северниот ветер, кој особено ќе се засилува во вторник, ќе надмине 60 км на час. Пензионирана професорка од Гостивар 2,5 децени одржува градина пред колективна зграда. Младите екологисти од Гостиварската гимназија ја посочија оваа приказна како добар пример на еколошка свест и грижа за животната средина. Денешната позитивна приказна од Гостивар ни ја сервираат професорка во пензија и екоклубот од Гостиварската гимназија. Во потрага по добар пример за развиена еколошка свест и грижа за животната средина, екоклубот стигна кај блокот згради на улицата Илинденска, каде гостиварката Јованка Јовановик создала и одржува градина пред еден од влезовите на зградата со 30-тина станари. Сум посебно почестена што овие млади луѓе ја забележале мојата градина, која што е работам околу 26 години. И не знам што да ви кажам, толку сум среќна што ете се покаже мојата градина и еден позитивен пример
во нашиот град, кој што не е толку загаден, меѓутоа, горе-доле не се одржува хигиената како што треба и зеленилото. Инако јас живеам во оваа зграда скоро 40 години и се занимавам малку со хигиената околу зградата. Во бавчата си имам посадено се што ќе најдам. Во некој двор, ако ми се допадне нешто, ќе им побарам, ќе ми дадат, ќе го посадам. Сега ми е жал што дојдовте вака покасно, кога мимозите замина и многу други цвечиња тука што ги имав им помина рокот. Ама ете од семето што падна доле од овие лулињата, горе-доле опет градината е зелена. Екоклубот на гимназијалците има символично име – светот што чека да се роди. Учениците со својот ментор сакаат да испратат порака за поголема грижа за животната средина од секој поединец. Името на нашиот екоклуб е светот кој чека да се роди и со името испраќаме една порака дека сакаме, бараме и ќе се заложуваме за еден подобар свет во кој ќе има поголема свет за она колку е важна чистотата во животната средина. Клубот е составен од ученици кои доброволно сакаат да се заложат за истражување и подобрување на квалитетот на животната средина во нашиот град и подигање на свеста за важноста на чистата животна средина. За жал, еколошката свест на нашите граѓани е поразителна, едноставно се фрла ѓубре на секаде и воопшто никој не се чувствува одговорен за тоа. Нашите активности ќе бидат во правец да се изгради чувството на одговорност на сите нивоа на еколошката свест. Генерално, нашите активности се во училиштето, со едукативни работилници, еколошки кампањи, надпревари, но имаме истражување на терен. Денес излеговме да истражуваме и не идовме на еден позитивен пример кој сакаме да го споделиме и воедно да упатиме порака како може индивидуално како граѓанин да придонесеме да живееме во еден поубав свет и почиста животна средина. Љубовта кон екологијата и природата за професорката во пензија Јованка биле доволна причина да започне да се грижи за заедничката градина пред зградата во која живее. Таа вели дека време може да се најде за се. Вака да ви кажам, време секогаш на сите ни треба за негде. Меѓутоа, кога е во прашање мојата градина, ја секогаш наоѓам време. Ако од прозор погледнам, ја живеам на втори спрат, погледнам доле, ништо не е во ред, оставам дома работата и се симнувам во градината. И кога чистам, се релаксирам, се одмарам и кога се качувам горе, одма настанува, нели, после тоа бањање, релаксација и потоа излегувам од прозорот да видам колку е очистено и колку е убаво доле. И тоа многу ме исполнува. Ова зеленило е пример дека со малку труд и дел од слободното време, секој може да придонесе за почиста и поздрава животна средина. Основното училиште Гоце Делчев во Тетово денес беше домаќин на противпожарен квиз надпревар. Победниците ќе ги одмеруваат силите на регионално надпреварување, а оттаму на републичко ниво. Со цел превентивно делување и вклучување на младите во заштитата од пожари, Противпожарниот сојуз на Тетово и оваа година го организира Обштинското надпреварување на противпожарниот квиз со ученици од основните и средните училишта од Тетово. Распоредени во три групи со по тројца учесници, учениците ги измеруваа силите во знаење од областта на превенција од пожари, на отворен простор и во урбана средина. На ниво на Обштина Тетово се одржува општинско такмичење на противпожарен квиз надпревар, каде учествуваат ученици до деветолетка и средношколци. Овој надпревар се одржува веќе 33-ти пат. Секоја година го организира противпожарниот сојуз на Тетово во содејство на Републичкиот противпожарен сојуз на Македонија. Учениците добиваат прирачници кои се во два дела. Едните прирачници се за пожари на отворен простор, а другите се во урбаното население и индустријата. Секоја година масовноста ни е што помала и помала и гледаме што повеќе да ги вклучиме, значи и младите во заштитата од пожари.
на ниво на нашата општина, како и во републиката. Целта е што помасовно сите да се вклучиме во заштитата од пожари, значи секој пожар да го локализираме, да го изгасиме во почетокот. А додека тој добие поголем замав, значи тогаш ќе треба што повеќе снаги и сили да се вклучуваат. Така да почнуваме од најмалата возраст да ги запознаваме учениците и така да сите земеме учество во гаснењето на пожарите. Најдобрите од овој квиз надпревар одат на регионално надпреварување, а победниците од таму ќе се надпреваруваат на републичко ниво. Победниците на денешниот општински квиз надпревар, една екипа од деветолетка оди во на регионално такмичење и една екипа оди од средношколците. Кој ќе победи на регионалното такмичење, после оди на републичко. Значи, регионалното такмичење се содржи во 6 региона на ниво на република и после од тие 6 региони се оди на републичко такмичење и се добива републички победници. До крајот на овој месец треба да се завршат општинските, до 20 ноември треба да се завршат регионалните и до 1 декември треба да се заврши републичкото такмичење на овој квиз надпревар. Ване Ѓорѓевски, председател на Обштинскиот противпожарен сојуз на Тетово. Годинава противпожарниот сојуз на Тетово го организира овој квиз надпревар по 33-ти пат. Тетовската филијала на АД Стопанска банка е со нов изглед. По тој повод вчера беше организирана средба со клиентите на банката. Стопанска банка АД Скопје филијала Тетово од неодамна е со нов изглед. Целосно реновирани се просториите на банката со најдолга традиција на македонскиот пазар. По тој повод вчера беше организирана заедничка средба со клиентите. Непосредно сакаме да ги слушаме, да ни дадат сугестии, па зошто да не и конструктивни забелешки, така што Стопанска банка останува како најголема банка во државава, банка со најголема историја во државата и банка со најголеми производи и за населението и за компанијата. Така да и во иднина банката секогаш ќе биде на страната на клиентите, и новите понуди секогаш ќе бидат атрактивни, како што и до сега. Тоа што сакам да го истакнам е дека банкава веќе нуди на големо електронското работење на банкава, што секој може од собствена куќа, било телефон, било од компјутер, може сите плаќања да ги изврши или сите информации да ги добија дома, така да потребата на доаѓањето до шалтереви, губење на време и така натаму и гужви, веќе е заминато за Стопанска банка. Така да се надевам дека и во иднина ќе нудиме нови производи кои ќе бидат атрактивни и привлечни за населението и за малите и средните компании. Основана како првата банка во Македонија во 1944 година, Стопанска банка ги постави темелите за банкарското работење и се уште представува лидер во развојот и во спроведувањето на најсовремените финансиски производи и услуги за населението и за правните лица што работат во Македонија. Полицискиот билтен бележи физички напад во Берберница во Добридол. Регистрирана е сообраќајка во Гостивар. 20-годишен жител од Гостиварски Добридол пријавил дека бил физички нападнат од двајца жители од Врапчиште, додека работел во Берберницата лоцирана во неговото село. Според пријавата, покусата вербална расправија која имале тројцата поради нивни поранешни неразбирања, едното лице со метален боксирач гудрил во лицето и откако тој паднал на масата, во нападот се вклучили другите две лица, кои почнале да го удираат со тупаници по главата и телото, пошто го напуштиле објектот. Нападнатиот задобил телесни повреди, укажана му е помош, а зашто доставил соодветна медицинска документација. Извршен е комплетен увид, пронајден и подигнат е металниот боксирач и се расветлуваат сите поединости поврзани во врска со случајот.
Вчера 20 минути по полнок на улицата Димитър Влахов во Гостивар се случила сообраќајна незгода, во која учествувале две патнички моторни возила, БМВ со германски регистарски таблици, управувано од 27-годишникот Етово, и Венто со гостиварски таблици, што го управувал 33-годишникот Горна Баница. Во судирот нема повредени во двете возила, додека вкупната материјална штета се проценува на 100.000 денари. Според првичните сознанија од увидот, причина за незгодата е невнимателно враќање на назад. На ургентното одделение во гостиварската болница вчера вечер околу 19 часот била донесена 42-годишна гостиварка, која предходно испила поголема количина разновидни таблети, седативи и друго, од кои почувствувала силни стомачни болки, но била контактибилна. По укажаната помош пуштена на домашно лекување, се расветлуваат мотивите за трујењето со таблети и се друго. На подрачјето на СВР Тетово во изминативе 9 месеци од годинава регистрирани се вкупно 188 кражби или 92 помалку во споредба со истиот период лани. Меѓу кражбите регистрирани во изминатите 9 месеци од годинава, полицијата евидентирала 32 кражби на електрична енергија, 19 на дрва, 16 на моторни возила, 2 на велосипеди и мотоцикли и на различни други предмети или производи. Во овој период, исто така били извршени 345 тешки кражби, односно 32 помалку од минатогодишното 9 месечие. Од нив 147 биле во куќи и станови, 36 во продавници, 20 во моторни возила, 5 така наречени дрски кражби и 45 обиди за тешки кражби. Во овие кражби предизвикана е материјална штета во вкупен износ од 32 милиони и 840 илјади денари. Најголемиот број од тешките кражби били извршени со насилно отворање на влезните врати или прозорците во подрумските простори. Непривлечен плен за краците годинава се злате накити пари, а нередко одземени се телевизори, часовници, мобилни телефони и бижутерија друго. Карактеристично е тоа што извесен број од тешките кражби пред се на златен накет или парични средства биле внатре фамилиарни, односно во нив учествувале најблиски на собствениците, што не е нова и непозната појава на поширокото подлошко подрачје. Во полициската станица Битпазар е извршен разговор со 10 лица за синоќешниот инцидент на булеварот Крсте Мисирков во автобус на ЈСП број 50. Разговарано е со 7 малолетници и 3 полнолетни лица, меѓу кои и возачот на автобусот, информира Министерството за внатрешни работи во редовниот билтен. Тројцата повредени во тепачката по укажаната лекарска помош на ургентниот центар се пуштени на домашно лекување. МВР предходно соопшти дека за инцидентот во градскиот автобус е приведено и едно лице. Како што информираа група лица синоќа нападнале патници во автобус број 50 на ЈСП на булеварот Крсте Мисирков во Скопје кај 26 јули, предизвикале сообраќајка на автобусот и продолжиле со тепачка на постројката. СВР Скопје преземаат мерки за целосно расчистување на случајот. Министерството за правда го подготвува барањето за екстрадиција и до крајот на денот ќе го испрати до апелацискиот суд во Скопје. Според најавите, таму треба да ги приберат сите документи и докази поврзани со предметот Таргет Тврдина, во кој СЈО ги обвинува за нелегално прислушување и уништување на документацијата од прислушувањето. Потоа барањето со комплетната документација ќе биде испратено до грчките власти, кои треба да одлучат кога ќе се екстрадираат. Според последните информации од грчките медиуми, разузнавачите бегалци Горан Груевски и Никола Бошковски вчера пред надлежен грчки обвинител го негирале делото кое македонските судски органи им го ставаат на товар и велат дека не сакаат да се вратат во Македонија оти се плашат за нивната безбедност. Но пред да бидат екстрадирани, се очекува експресно да им се суди за лажните пасоши со кои биле фатени од пасошката контрола на Солунскиот аеродром, во обид да одлетаат за Будимпешта. Двоецот од УБК беше во бегство околу 3 месеци, откако Врховниот суд го потврди барањето на СЈО да бидат приведени во притвор. Од владата порачаа дека очекуваат да бидат испочитувани сите меѓународни договори и стандарди и целата постапка за екстрадиција да биде завршена во реалните рокови.
Председателот на Советот на Европа Доналд Туск изјави дека 27 членки на Европската Унија на состанокот во Брисел се согласиле да дадат зелено светло на инертни подготовки за втората фаза разговори за Брекзит со Лондон. Сите 27 држави членки на Европската Унија сакаат да бидат подготвени за преговорите со Лондон за односите по Брекзит, кога ќе се разрешуваат клучните прашања околу разединувањето на двете страни во разговорите кои се веќе во тек. Членките на Европската Унија соопштија дека се надеваат дека ќе направат доволен напредок за согласност на одредбите од спогодбата со Лондон во декември, околу новите разговори со Британија за врските на двете страни, откако Брекзит ќе се реализира во март 2019 година. Германската канцеларка Ангела Меркел во четвртокот изјави дека разговорите со Британија напредуваат и дека малку е веројатно дека ќе пропаднат, пренесе Ројтерс. Шпанската владеачка Народна партија се договори со социјалистичката опозиција дека Каталонија мора да гласа за локален парламент во јануари, објави шпанската јавна телевизија, цитирајќи представник на социјалистичката работничка партија. Се очекува детали за гласањето и други мерки да бидат објавени, откако на седница во Мадрид кабинетот ќе одобри чекори за одземање на автономијата на Каталонија. Според Калво, како Рахој, така и лидерот на социјалистите Педро Санчес сакаат постапката да трае што е можно помалку, односно не повеќе од 3 месеци. Кабинетот се очекува да ја разгледа подоцна денеска ситуацијата во Каталонија еден ден пред состанокот, што ќе го стави во дејство членот 155. На него нема да присуствува премиерот Рахој, кој учествува во Европскиот совет до крајот на денот. Италијанските области Ломбардија и Венето организираат консултативен референдум за поголема автономија во однос на владата на Рим. На 22 октомври граѓаните ќе се изјаснат за тоа дали сакаат помалку пари од нивните даноци да им се пренесуваат на италијанските региони, кои не се толку богати. Сумата од даноците е проценета на 70 милиарди евра годишно. Поранешните американски председатели Барак Обама и Джордж Буш изразија загриженост поради моменталната политичка криза во САД, јави BBC. Нивните коментари медиумите ги оценуваат како критика на лидерството на актуелниот председател Доналд Трамп. Обама апелираше на американците да ја отфрлат политиката на поделба и страф, додека Буш го критикуваше насилството и предрасудите во јавниот живот. Поранешните председатели на САД зборуваа на собири со граѓани во пресрет на изборите за гувернер во сојузните држави Њу Џерси и Вирџинија, но ниту Обама, ниту Буш не го спомена името на Доналд Трамп. BBC коментира дека ретко се случувало поранешен председател да критикува негов наследник, но дека нормите на однесување се смениле во актуелното политичко обкружување. Денес имавме сончево и топло време со мала до умерена локална облачност и со слаб ветер од променлив правец. Утринските температури се движе од 5 до 16, а дневните од 18 до 24 степени. Утре не очекува сончево и топло време со мала до умерена локална облачност и со слаб северозападен ветер. Утринските температури ќе се движат од 5 до 16, а дневните од 18 до 25 степени. Овде е крајот на регионалните вести. Ви посакуваме убав продолжен викенд. Пријатно!